Мигрената е вид главоболка, умерена или многу силна болка, најчесто на едната страна на главата, ама болка која е мачна и пулсирачка. Често е придружена и со други симптоми: гадење, слабост, па и преголема чувствителност на светлина или звук. Зошто се јавуваат и како настануваат нападите? Сѐ уште нема сосема точни механизми за тоа, но медицински, напад има во време на некоја неправилна активност во мозокот. Таа прави промени кои влијаат на начинот на кој комуницираат нервите. Секако влијае и генетскиот фактор, ама има и согласност дека причина за појава на мигрената се изложеност на постојан стрес, недоволно спиење, нездравата храна. Се разбира и алкохолот, ама и некои хормони. Обично кај жените, на осум до девет жени, мигрена има само еден маж. Има два типа мигрена, едниот со предзнак, другиот без најава, или мигрена што започнува инцидентно, наеднаш, можеби во текот на спиењето ноќе. Секој мигренозен напад е приказна сама по себе. Навестување на нападот кој претстои зависи од зоната на мозокот во која нападот почнува. Најчесто опишувани сензации се мирисни, видни, можам да ги наречам и халуцинации, сензации во вид на трнење, пецкање по цело тело, мачнина, нагон за повраќање. Ако болката се јавува со некој предзнак, тогаш делуе аспиринот. Испие на време. Но ако почнува наеднаш, инцидентно, тогаш овој лек нема голема ефикасност. Повеќе помагаат и лекови кои ги стегаат крвните садови. Потешките случаи се лекуваат во болница. Ако ги имате, не паничете, ама најдете начин како да ги ублажите.